Јавното предпријатие Стрежево во наредниот период ќе стави акцент на искористувањето на својот потенцијал во областа на обновливите извори. За таа цел се планира изградба на фотоволтаична централа со моќност од 500 киловати. Досега се чекал Законот за енергетика, а следно е да се проценат условите кои што ќе ги предвидат под законските акти чија подготовка е во тек. Со оглед дека Стрежево има потенцијал во обновливите извори, сакаме да изградиме сончеви колектори, односно централа од сончевата енергија, негде до 500 киловати. Го чекавме Законот за енергетика. Сега во овој момент се подготвуваат и подзаконските акти. Во нај момент која ќе видиме со кои норми се среќаваме, тогаш најверојатно ќе се одлучиме да одиме со изградба на нова централа со снага до 500 киловати. И сакам да напоменам дека за оваа изградба нема да користиме ниту кредити, ниту грантови, туку ќе се потрудиме да бидат од собствени средства. Ќе трошиме средства наменски онаму каде што е потреба, а непродуктивните трошоци ќе ги сведиме на минимум. Изградбата на фотоволтаичната централа ќе отвори нови перспективи за предпријатието, бидејќи обновливата, односно чистата енергија, е тренд кој овозможува помали трошоци и поголеми еколошки придобивки. Јас со оглед дека доаѓам во Срежево од точно од тој сектор, намерата ми е максимално да ги искористиме тие обновливи извори. Се заокружуваат некои делови околу искористувањето на водниот потенцијал, па сега е тренд да се градат фотоволтаични централи. Ние имаме изготвено основен проект и физибилити студија. Го чекавме Законот за енергетика. За нареден период ја се надевам дека ќе бидат поволни условите за градење на фотоволтаични централи. Земјиштето го имаме, основниот проект го имаме, приклучните места сега ги имаме, далеководите ги имаме, што значи ние сме во поповолна положба од другите. Единствено, сега ги чекаме законските и подзаконските акти, за да можеме да отпочнеме некои подготвителни активности околу изградбата на сончевата централа. Инвестицијата треба да донесе и дополнителни финансиски приходи за Стрежево.